Музиката е универзално средство за комуникација, начин на споделување емоција, приказ на искуство преку ноти. Може инстантно да ве разведри или унака случајно напоминување да ве допре толку длабоко па да ве растажи. Но во конкретниот случај, музиката може и да помогне. Се сети на тоа младиот и амбициозен Дон, на јавноста познат по дуетите со Андреј Деенка и Роберт Билбилов. Токму тој, охриѓанецот кој го одбра рапот како стил на изразување, ја промовираше својата трета песна, прва како соло изведувач, «Сама си крива». Текстот е мој, музиката на последната песна на «Сама си крива» е на мој близок другар, пријател Лазар Цветковски. Видеото е на 2 студио. И не застана тука. Туку одлучи промоцијата на новото музичко парче да искористи во хуманитарни цели и во соработка со Црвен крст да им помогне на социјално загрозените семејства. Акцијата почнува од овој момент, а завршува на 30 јуни вторник, точно на полноќ. Еве зашто зборувам. Од една страна да ја промовирам, да го промовирам видеото и песната воопшто, а од друга страна да го стимулирам македонскиот народ малку повеќе да слуша македонска музика, зашто за жал мислам дека сме недоволно на некое не баш завидно ниво во моментов. И идејата беше да направам еден хуман гест со тоа што со гледањето на видеото на YouTube во тој одреден период за кој што вие го кажавте, би се помогнало према бројот на гледаноста, секој еден вью плюс на YouTube би бил еден денар плюс за семејства, социјални семејства, социјални случаи во Македонија, преку заедно со Црвен крст. И ете, се надевам дека народот ќе ја свати мојата порака и ќе со секое свое отварање и шерување исто на социјалните мрежи ќе постигнеме да помогнеме на оние случаи што им треба помош. Да повториме, еден вью е еднакво на еден денар за социјално загрозените семејства, но и еден голем плюс за македонската музика. Епа, момче, браво за идејата!